Крајниот рок за замена на личните документи на граѓаните е до 2024 година, повтори денес министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Во однос на рокот, значи, следнава година, 2024 година, е рокот во кој што треба да бидат заменети личните документи, бидејќи дадовме рок при воведувањето на, односно примената на Уставот на Република Северна Македонија и Закон за јазиците. Промената на документите во дел од јавноста не се прифаќа соодветно, меѓу другото и поради дополнителните трошоци на граѓаните. А во однос на зголемувањето на цените, ние објаснивме дека набавните цени се зголемени за 90% на репроматеријалите и затоа направивме зголемување кое што не е големо, имајќи во предвид дека направивме два вида на цени, односно утврдивме два вида на цени. Оние кои што ги менуваат пасошите на 5 години, значи до 27 години, имаат иста цена на услуги, додека за остатокот, имајќи предвид дека е 10 години важечкиот документ, цената е зголемена незначително, за да можеме практично да ги остваруваме тие функции. Промената на личните документи, како и регистарските таблички на возилата, доаѓа како дел од обврската која нашата држава ја превзеде при потпишувањето на Преспанскиот договор во 2018 година.